Добро вечер. Партиските превирања во ВМРО ДПМН се тема во вечерашната емисија, а гостин во студиото на Топ Тема е Ивица Куневски. Добро вечер. Еден од главните промотори на иницијативата, која што бара смена на лидерот на ВМРО ДПМН Христијан Мицковски како фронтмен на оваа иницијатива. Првото прашање ми е кога најавувате постојано вореден конгрес дека ќе има за смена на Мицковски, но еве конкретно може да ми одговорите кога планирате да се случи тој конгрес? Прво добро вечер за вашите гледачи. Ви благодарам на поканата. Верувате, најголем интерес за одговор на ова прашање имаат членовите на партијата, сите оние кои што сакаат партијата што е можно побрзо да се врати на победничките патеки. Ја би кажал само дека иницијативата добива се поголема поддршка од страна на членовите, од страна на делегатите. Оптимист сум и сигурен сум дека воден конгрес ќе има. Целта е тој воден конгрес да заврши обединувачки за целото членство и затоа важно е сите делегати да бидат присутни на тој конгрес и работиме во таа насока. Очекувањата се, како што кажав, оптимистички. Поддршката е се поголема, веќе сите оние кои што се дел од партиските структури и оние кои што се околу сегашниот председател знаат дека се додека начело на партијата е Христијан Мицковски, многу тешко партијата да победи. Што значи тоа, Куневски? Кога може да се очекува да се случи тој вореден конгрес? Првенствено чекаме сега да видиме кога ќе бидат локалните избори во Штип и Пласница. Не сакаме да бидеме уште едно алиби за евентуалниот неуспех на Христијан Мицковски. Очекувам по завршувањето на локалните избори, ако бидат тие ноември, по завршувањето на локалните избори во наредниот период да има воден конгрес. Не сакате да бидете обвинети дека правите штета на партијата или немате можеби доволен број на поддршка за да го свикате сега тој вореден конгрес? Поддршката е голема, како што кажав, ние имаме можност да свикаме. Една голема, друга дали е доволна за да како што кажав, нас целта ни е да ги обединиме сите и целта ни е сите делегати да дојдат на конгресот. Иако со 2/3 ние можеме да организираме воден конгрес со 2/3 од делегатите. Меѓутоа, нашата цел е да ги обезбедиме сите делегати на тој конгрес, сепак тоа да биде свечен чин, а не поделба на партијата, да биде свечен чин, да бидат вклучени и луѓето кои што сега се и околу Мицковски. Така што, како што кажав, јас сум оптимист, веќе сите знаат и оние кои што имаат одредени позиции во рамките на сегашното раководство, знаат дека тие позиции не се важни ако партијата не може да застане на чело на државата, така да оптимистум дека тој конгрес ќе биде за многу, да кажам, краток временски период или по завршувањето на локалните избори кои што се во најава во Штип и во Пласница, така да работиме интензивно. Тоа значи до крајот на годинава? Не би сакал да калкулирам со точен датум. Тоа значи кога ќе се обезбедат сите членови на централниот на вонредниот конгрес, сите делегати кои што го гласаа во 2017 во Ландово за председател Христијан Мицковски, тогаш ќе излеземе во јавност и ќе го тврдиме точно. Што значи тоа кога ќе се обезбедат сите делегати? Во моментот сме во разговори со голем број на делегати, голем број и ја дадо веќе и поддршката, некои од нив се размислуваат, сакаат да поминат локалните избори во Штип и Пласница сега, кои што треба да бидат во ноември. Така што, како што кажав, треба да биде свечен чин во наредниот конгрес за партијата, да биде обединувачки и по завршувањето на тој вонреден конгрес да партијата продолжи во наредниот период со една политика која што ќе носи позитивни резултати и победа на наредните локални, па после тој парламентарни избори. Ќе ве вратам малку подоцна околу делегатите и кои ќе бидат тие кои што ќе бидат на воредниот конгрес, но она што е прашање зошто не поднесовте официјално барање до партијата за закажување на вореден конгрес. Гледаме дека и лидерот на ВМРО ДПМН Мицковски вели дека поради тоа тој откако се исцрпени сите можности побарал сам да се случи тој вореден конгрес, но е одбиен.
од страна на партиските тела? Внимателно го слушав вчерашното гостување на председателот на партијата. Не можам да се сложам со неговите, да кажам, аргументи. Сепак ние јавно побаравме во одреден конгрес, не треба тоа на писмено да се достави. Ние сите кои што бевме на пресконференцијата на која што побаравме во одреден конгрес, сите тие луѓе беа делегати. Најголемиот дел, преку 30 делегати имаше на самата пресконференција. Сите тие што беа таму гласа за Христијан Мицковски во 2017 година во Валандово, го гласа да биде председател и му ја дадоа неговата доверба, меѓу кои бев и јас. Лицемерно е тоа што се говореше вчера во вашата емисија, затоа што самиот тој знае дека ние сме делегати и бевме делегати, му ја дадовме поддршката и редно е по завршувањето на парламентарните избори, по поразот кој што го претрпе Христијан Мицковски, да излезе на одреден конгрес, да ги каже своите аргументи зашто се изгубени изборите. Тој вели дека дури да се случи во редниот конгрес нема да учествува. Тој вели дека нема да учествува затоа што знае дека ја има изгубено довербата кај оние кои што го гласаа во 2017 година. Тоа се делегатите кои што имаше обврска по завршување на изборите и да излезе пред нив и да се заблагодари на поддршката која што му ја дадоа и шансата која што му ја дадоа, истовремено да ги прикаже и да ги презентира сите аргументи кои што одат во прилог на изборниот неуспех за кој што како главен и одговорен е самиот тој. Добро, пред да продолжиме, да слушнаме тука изјавата прво на лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски од вчерашната топ тема, па потоа ќе искоментираме повторно во студиото. На првата пресконференција на онаа група која што вие споменувате, која што себе се идентификува како иницијативен одбор, ги поканив да дојдат. Да се качат, да поразговараме, да видиме која е причината, нема никаков проблем, ќе седнеме, ќе се договориме, да видиме ако навистина има причина, поддршка во рамките на телата на партијата ќе организираме, одбија. Брутално одбија, не сакаме да дојдеме. Потоа, во неколку пресконференции, во неколку интервјуа ги повикував, доставете иницијатива, доставете, не достави. Откако ги исцрпев сите можности, тогаш единствен начин да повикам на организирање на воден конгрес беше откако јас истиот тој ќе го побарам. Ете, беше одбиено и еве повторно велам, ако има некој кој што сака одржување на воден конгрес, слободно го поканувам да дојде да поднесе барање и на тоа барање органите на партијата во најскоро време ќе му одговорат. Но суштината е следна. Значи вие сте за вореден конгрес и би ги измериле силите на еден вореден конгрес, меѓутоа прашањето ми не случајно ми беше за делегатите. Кои делегати ќе учествуваат на тој конгрес? Согласно статутот. Кои делегати? Па во статутот пишува... кои се тие делегати? Затоа што во стариот статут пишуваше на конгрес учествуваат делегатите од последниот редовен конгрес. Кои се сега делегатите што учествуваат? Согласно новиот статут на партијата. Што еве јас не можам да најдам кои се тие. Не можам да најдам. Навистина, извинете, не го познавам можеби доволно статутот. Кажете ми кои се тие. Па еве ќе ви кажам, тоа се членовите на извршниот комитет, тоа се членовите на комисиите, односно претседателите на партиските комисии, Унијата на млади сили, Унијата на жени, Унијата на ветерани, Патриотскиот институт, секој општински комитет согласно новиот статут кој што има до 200 члени има право да предложи делегати, тоа е некаде бројка од отприлика 530 до 550 делегати на кои што ќе бидат поканети на тој конгрес кој што ќе се одржи дали ќе биде редовен. Зошто ги менувате тогаш? Зошто ги менувате? Зошто сега има измени? Има измени на членови, на ови назначувате на општински комитет на град Скопје и слично. Но простете, не можам да се сложам со вас, не ги менувам јас. Јас само работам согласно документите на партијата. А документот на партијата по кој што работам е статутот. Да, назад сме во студиото. Куневски, документот согласно кој работи Мицковски е статутот. Која е вашата? Па видите, ја мислам дека ни самиот тој не верува во тоа што го говори. Согласно и новиот статут и стариот статут, делегати на воден конгрес е делегатите од последниот редовен конгрес, така што тоа е од последниот конгрес, така што и по новиот статут и по стариот статут, доколку има воден конгрес, делегати се оние кои што го гласаа во Ландово
за председател на партијата господинот Христијан Тоа го пишува и во новиот статут? Во новиот статут пишува дека не пишува дека се старите делегати, меѓутоа тоа го има ги има старите делегати го има трнато како пасус, меѓутоа не пишува дека на Вонреден конгрес се нови делегати. Ниту пишува дека се нови делегати. Со самото тоа што делегати на Вонреден конгрес може да бидат делегатите од последниот конгрес и тоа што го пишуваш и во стариот статут, а во новиот воопшто ништо не пишува, со самото тоа се кажува се знае дека делегати на Вонреден конгрес не може да бидат нови делегати. Добро, но тоа вие така го подразбирате, тогаш согласно новиот статут секој правник тоа ќе го подразбере. Така што во новиот статут многу добро стои дека за редовен конгрес точно е тоа дека треба да се бираат нови делегати, меѓутоа за вонреден конгрес се истите делегати од последниот конгрес. Така што тука за тоа прашање нема воопшто дилема. Прашањето е како дилема господинот Христијан Мицковски го поставува свикувањето на самиот конгрес, а не и официјалниот дел и одржувањето на конгресот. Делегатите се тие кои што му дадоа шанса, пред кои што не може да собере храброст да се појави и како образложение го дава одбивањето од страна на Централниот комитет. Инаку за обичните гледачи да објаснам, Централниот комитет, членовите на Централен комитет се 100 и нив ги бира извршниот комитет или ги бира Христијан Мицковски. Долго се праша членството наше за Вонреден конгрес, верувате 99% од целокупното членство сака Вонреден конгрес, на крај крајава да видиме дали тој ја ужива довербата кај членовите, кај оние кои што му ја го назначија за председател, или не ја ужива довербата. Тој според мене требаше на конгрес. Ама добро, тој ве вели Централниот комитет го одби барањето за Вонреден конгрес. Па ја не верувам во дека и тој верува во тоа што го говори, сам знае дека не е така, иако тоа го презентира пред медиумите. Меѓутоа сите членови знаат дека тоа не е така, долго тој вистински сака Вонреден конгрес, едноставно можеше да си поднесе оставка и на Централен и на Вонредниот конгрес повторно се пријави. Така да намерите не се искрени од негова страна кога вели дека поднел барање за Вонреден конгрес и сакал да има Вонреден конгрес. Централниот комитет слепо ги слуша неговите наредби, таму вие може да видите дека нема никој кој што е против. И слушавте ли предходно слепо наредбите кога и бевте? Предходно кога бевме предходно имавме 12 години секојдневни победи, што се вели. ВМРО идеше во вистински правец и победуваше. Политиките кои што се водеа се глеdaa дека се исправни, ВМРО долго време беше начело на државата. Добро, тоа дали беа политиките исправни? Денеска не можеме. Слушаме сега и од други процеси кои што се водат, но еве да не дебатираме. Процесите се една друга работа, меѓутоа факт е дека ВМРО беше долго време начело на политиките кои што ги водела ВМРО, не можеме да се согласиме дека сите политики беа исправни кои што се водеа, особено ако ги гледаме да кажеме дека све било идеално претходно, не можеме да кажеме. Секоја влада која што работи има своји грешки, меѓутоа грешка од типот на луѓе кои што биле практично на браникот против ВМРО ДПМН и кои што со погрди зборови се обраќале за членовите на ВМРО ДПМН. Имаме таков пример како Сафет Бичевац. И Централниот комитет да нема ни една забелешка да биде тој дел од листата на ВМРО ДПМН, тоа кажува за авторитативното владење на Христијан Мицковски. Иако јас сум во комуникација со многу членови, сите не го дуваа, меѓутоа таму никој не смееше да се спротивстави на таа негова одлука, која што верувам ли донесе многу лоши поени и многу од членовите наши не излегоа да гласат заради некои такви негови да кажам грешки. Да, но забелешката на Мицковски е она што постојано го кажува е хотелската коалиција, вела се уште еве да се држиме до иницијативата, нема поднесена иницијатива до партиските органи и тела, но исто така нема ниту една критика до актуелната власт која што е во моментов. Па вели или овие луѓе не живеат лошо, или и официјално прифаќаат да му слугуваат на Заев. Видете, тоа сите овие негови обвинувања говорат за него. За каков председател на партијата станува збор. Сите ние на Вонреден конгрес во Валандово гласавме за него. И за сите тие луѓе кои што сега бараат одговорност од него, со такви погради зборови да се обраќаат, тоа зборува за неговиот морален кредибилитет. И толку можам да кажам во однос на тоа прашање. Навистина срамно е
човек на таква позиција, со таков вокабулар и таков наратив да се обраќа на луѓе кои што го гласа, кои што му ја дадоа довербата. Мрачни сили, појаничарени слуги, како уште не нарече. Веќе навистина и невкусно е човек да ги изговори тие зборови, а камоли да ги слуша во секојдневните партиски соопштенија, кои што лично он ги диктира, и тоа говорат за него. Дали тоа му доликува прво на еден професор, на еден академски граѓанин кој што треба да ги учи своите студенти, а камоли на еден политичар кој што перспективно треба да ја води државата. Ја мислам дека сите тие негови ниски страсти ја доведоа партијата до ова ниво кое што е денеска, и ако тој остане на чело на партијата, ја верувам дека таа партија само ќе тоне, и во моментот прашањето е дали ВМРО ДПМН ќе оди напред или Кристијан Мицковски ќе остане на чело на партијата. Тие две прашања се поставуваат во моментот. Не постои трето прашање. На чело со Кристијан Мицковски ВМРО ДПМН е само оди надоле, и партијата, единствен спас за партијата во моментов е вонредниот конгрес, на кој што треба да се избере лидерство кое што ќе однесе партијата онаму каде што е местото, на чело на државата, затоа што се покаже изминатите неколку години, десетина години, дека навистина ВМРО ДПМН работи, има капацитет, има кадар кој што може да реализира голем број на проекти со кои што државата може да оди напред. Добро, пред да слушнеме и што вие нудите како иницијативен одбор поразлично од она што сега го гледаме, и да ги искоментираме партиските смени кои што во моментов се прават во ВМРО ДПМН, ќе вклучиме колешката Јулијана Пешовска, која што е во ВМРО ДПМН, каде во моментот има централен комитет. Јуле, има ли нова одлука кој ќе биде генерален секретар и за што друго се дебатира во партијата? Да, продолжуваат кадровските промени во ВМРО ДПМН. По промената на извршниот комитет наред дојде и избор на нов генерален секретар на партијата, откако пред 10 дена оставка од функцијата поради лични причини си поднесе Игор Јанушев. Во текот на денот разговаравме со повеќе членови на Централниот комитет. Според тие имаат своји фаворити за оваа функција. Едниот е Антонио Милошевски, како и Ѓорги Сајковски од Кичево, кој што е актуелен пратеник и поранешен заменик министер за локална самоуправа. Меѓутоа, членовите велат дека ништо не се знае се додека лидерот на партијата на маса не го стави предлогот за нов генерален секретар, што значи дека една е волјата на членовите на Централниот комитет, а друга е волјата и желбата на лидерот на партијата Кристијан Мицковски, кој што лично треба да го предложи новиот генерален секретар, а потоа да се изјаснат членовите на Централниот комитет. Се уште нема информации до кога би траела седницата, можеби во наредните час или два ќе се знае новото име на генералниот секретар, а исто така на денешната седница ќе се разговара и за постапката за избор на нови председатели на Унија на млади сили и на жените и на ветераните. Како што е познато, имаше оглас за избор на нов председател на Унија на жени и председавач на Унијата на ветераните. Имало поднесено повеќе кандидатури, а се очекува на следната седница на извршниот комитет да се изберат и нови председатели на овие две тела. Со ова на некој начин би се заокружиле сите оние кадровски промени кои што се случува во изминатиот период. Како што е познато, именуване нов состав на извршниот комитет, нови членови, голем дел од старите членови кои што беа актуелни повеќе не се дел од новиот извршен комитет. Исто така има и одредени промени во председателите на општинските комитети. На последната седница извршниот комитет именуваше 14 председатели на општински комитети, што предизвика лавина реакции кај поранешни пратеници, поранешни функционери на ВМРО ДПМН, со образложение дека на овој начин се нарушува демократијата, дека се субституира правото и дека сите одлуки на извршниот комитет ги оценуваат за нестатутарни. Ние остануваме овде во партиското седиште на ВМРО ДПМН во исчекување на исходот од денешната седница. Како што е познато, и лидерот на партијата Кристијан Мицковски во вчерашното интервју
Јуна Тилма, кажа дека вонреден конгрес нема да има во наредните 6 месеци, затоа што тоа прашање тој го постави пред на последната седница на извршниот комитет. Наташа? Јула, додека ти зборуваш еве на линк, туку што стигна информацијата дека веќе е избран нов генерален секретар на партијата, тој Ѓорѓи Асајковски. Ќе те замолам само уште еднаш да ја провериш и повторно доколку има нови информации ќе те вклучиме во топ тема. За сега ти благодарам за овие детали. Кунавски еве избран е и нов генерален секретар на партијата, добива ново име, се прават и други кадровски промени. Мицковски вели она што претходно не можеше да се случи, сега се случува во партијата, се прават смените, се смени претходниот генерален секретар Јанушев, чие што повлекување би сакала дополнително да го искоментирате, со оглед дека беше кажано дека тој се повлекува генерално од лични причини, без да се соопштат причините поради кои што тој ја напушти функцијата. Видете, јас имам информација дека Ѓорѓи Асајковски е нов генерален секретар на партијата. Ја лично го познам него, како и претходниот генерален секретар. Тие се луѓе кои што се долги години во партијата. За нив навистина не можам да кажам ништо лошо. Учествувале во сите изборни циклуси, работеле можеби не на толку високи позиции, меѓутоа давале свој придонес во победите на партијата во минатото. Ја не гледам проблем кај било кој член и сега во сегашниот извршен комитет и во други органи на партијата, не гледам јас вина во тие луѓе. Едноставно, вината за неизборните порази и за политиките кои што ги тера нашата партија е кај Христијан Мицковски. Тој едноставно не покажа ниту капацитет, ниту има харизма да ја води партијата во победа. И проблемот е кај него и ја мислам дека тој нема кредибилитет ниту да именува нови луѓе, ниту да разрешува. Носи уште е председател на партијата, како нема. Тој мислам дека по изборниот пораз единствено што требаше да направи за да остави впечаток на доблесна личност е да си понуди оставка од местото како председател на партијата, заради тоа што тоа е единствената причина заради поразите во низа кои што ги трпи нашата партија. Сите овие луѓе кои што сега дискутираме, вклучително и поранешни функционери кои што ги смени Мицковски, сакајќи поразот да го прикаже како еве дека вината да ја прикаже дека е нивна, мислам дека е нечесно од негова страна и тој така се однесува со сите негови блиски соработници. Доблест на секој лидер е поразот да го прифати на својот грб и да го Добро, како ја толкувате смената на Игор Јанушев, кој што беше генерален секретар на партијата, иако велам беше кажано дека се повлекува од лични причини, сепак има и друго толкување. Видете, ја мислам дека Игор Јанушев е едно жртвено јагне на Христијан Мицковски и дека сакаше да се прикаже целокупниот неуспех на парламентарните избори, да се прикаже како дека е тој виновен за неуспехот. Со што јас лично не се согласувам, кажав. Значи, единствен виновник за поразите на ВМРО ДПМН е Христијан Мицковски и тој подитно треба што побрзо да замине од партијата, челото на партијата, од председателското место во партијата. Само така партијата ќе се, да кажам, обедини. Тој се покажа дека нема капацитет да обединува. После сите оние зборови кои што ги искажува за оние луѓе кои што бараат вонреден конгрес, тој воопшто не остава простор за било какво обединување, ниту па има како човек капацитет да го обедини членството. И неминовно е да тој си замине од председателското место во партијата. И јас сум сигурен дека едноставно не може да обстане на начело на партијата. Во прашање е сега дали партијата или тој. Дали тој ќе го задржи лидерското место во партијата или партијата ќе продолжи да победува. Нема трето.
Како сте толку сигурен во тоа дека во редниот конгрес ќе биде успешен и дека Мицковски нема да остане на чело на партијата, ако гледаме дека партијата се екипира, гледаме се одржуваат протести од страна кои што се организирани на ВМРО ДПМН, гледаме дека и вие не го закажувате тој конгрес, па може да се толкува и дека и вие не сте сигурни дека ги имате делегатите во моментов или дека ќе ги имате во иднина. Прво сите, како што кажав, јас сите промени што се прават во рамките на партијата се, да кажам, сега после изборниот пораз се едно се погрешни според мене и единствен кој што треба, како што кажав, да се замене Христијан Мицковски во однос на протестите, можам да кажам дека тие се неискрени и имаат за цел само да се ја зачува Христијан Мицковски фотелјата. Вие знаете дека протести граѓаните имаа пред неколку месеца за струјата. Ако толку за поскапувањето на струјата, ако толку му беше на Христијан Мицковски во интерес ова прашање, тој тие протести ќе ги правеше тогаш кога ги правеа граѓаните, ќе се приклучеше на нив. Зашто тие протести почна да ги прави после изборите? За да се затвори. Може би не сакале да ги девалвираат како партија граѓанските протести? Па не беше тоа девалвирање, требаше да се даде поддршка од страна на партијата, да се соберат повеќе луѓе, да помогне. Вие изминативе 3 години видовте некаков протест од страна на Христијан Мицковски? За сето она за кое што јавно говореше и се бореше, во пракса гледавме ние самите дека тој не действува на начин на кој што и се обраќа на јавност. Главен поборник беше против промената на уставното име. Името се менуваше во Нивици, во Преспа, тој правеше во Битола маршови. Што ви кажува тоа? И кажува дека едноставно тоа што го збори не го мисли, едноставно ја замајува јавност и членството. 3 години ние никаков протест немавме. За 27 за сите политички, да кажам, апсења кои што се правеа во државата, тој 3 години никаков протест не направи. Сега најде да прави протести после поразот на изборите. Нели е тоа лицемерно? Мислам дека и прочитано од страна на членството. И кажав, јас сум сигурен заради тоа што поддршката е огромна. Добре, можам да се согласам со вас дека има политички апсења за 27, бидејќи знаеме што се случуваше на 27. Ајде да не навлегуваме сега сепак во тој дел, да едноставно важно е дека протестите кои што ги правеше и мотивот за протестите кои што ги правеше сега 3 години претходно не ги правеше. Луѓето се веќе 3 години во затвор, тој никаков протест не направи. Сега најде да прави протести после изборниот пораз. Дали тоа не ви кажува дека постапките кои што ги прави се лицемерни и едноставно имаат една цел само да го свртат вниманието од вонредниот конгрес. Вие гледате каков притисок се прави на сите оние луѓе кои што повикуваат на вонреден конгрес. Имате притисок? Лична дискредитација по социјални мрежи, со навреди. Гледате со какви соопштенија праќаат официјалните потпароли на партијата, со каков наратив. Вие и самите новинари дури по телевизиите каде што ние гостуваме имаат притисок. Тоа е страшна работа. Тоа збори за една психолошка состојба на лидерот која што не би сакал сега да ја разглаваме. Меѓутоа за психолошката состојба не сме ни компетентни, така, не сме ни компетентни, меѓутоа да, меѓутоа страшен е притисокот кој што се прави на сите членови. Вие бевте сведоци за случувањата околу Весна Дамчевска, една од членовите на иницијативниот одбор и актуелен член извршниот комитет. Што се случи со тој случај? Како заврши? Па жената неколку пати пријавуваше во полиција, во доцните вечерни часови беше вознемирувана, дури и обиди имаше за физички пресметки, така да тоа се страшни притисоци кои што не верувам дека секој може да ги издржи. Меѓутоа ние сме, да кажам, одлучни во нашите намери се честни. Партијата мора да се врати на победнички патеки. Ова политика која што се води од сегашната од Христијан Мицковски е во најмала рака погрешна. Тој како лидер нема доверба кај граѓаните. Граѓаните едноставно не гледаат во него доверба. И ако продолжи тој да ја води партијата, јас сум сигурен дека бројот на гласови ќе се намалува. Се повеќе наши членови гласаат за левица. Затоа што едноставно не гледаат искрени намери во Христијан Мицковски, не гледаат искрени намери во она што го збори,
ако и она што действува во пракса. Така да што побргу тој си оди од чело на партијата, толку побргу партијата, кажав, ќе се врати на победничките патеки. Куневски, ако велите неговите намери не се искрени, кој е вашиот легитимитет да барате оставка од Мицковски, со оглед дека токму вас ве поврзуваат со поранешниот шеф на УБК Мијалков? Видете, кои беа тие што на него му дадоа доверба и да стане председател на партијата? Кој го изгласа него за председател на партијата? Делегатите на вонредниот конгрес, така? Меѓу тие делегати беше и Сашо Мијалков. Како и он, така и сите 540 делегати имаат право да бараат одговорност од тој кој што му е дале довербата. Христијан Мицковски беше избран за лидер на партијата затоа што се веруваше дека тој може да го обедини членството, кој тогаш почна да се раслојува, се појавија реформатори во партијата. Целта беше тој како лик, како нов лик во партијата, да го обедини целокупното членство. Втората негова задача беше да ги подобри односите со меѓународната заедница, кои што беа во тој период многу нарушени, и трета задача имаше да ги подобри коалиционите капацитети на партијата. Од овие три работи, дали една работа Христијан Мицковски направи во изминатиот период за она за кое што беше избран за лидер? Ние имаме изборни порази на претседателски избори, изборни порази на локални избори во Ново село и во Охрид и изборен пораз на последните парламентарни избори, кој што од петни жили се труди да го прикаже како победа. Така да, ако нема делегатите на Конгресот право, оние кои што го гласа, да барат одговорност, кој кажете ми има право? Имаат право тие 100 луѓе во Централен комитет што он ги поставува? Или имаат тие 540 луѓе кои што на него му е дадоа шансата да ја води партијата? Тие се партијата. Секое барање за одговорност од него е дочекана со навреди и со клевети. Тоа доликува ли, кажете ми, на еден лидер на Да, но знаете како денеска кога го најави вашето гостување тука во Топ тема, една од главните забелешки кои што стигнаа до мене беа дали се можни реформи со Мијалков, кој што стои зад иницијативата. Мијалков е еден од тие кои што му дадоа на него доверба. Тој е еден член. Ние збориме за вонредниот конгрес. За конгрес кој што е составен од 540 делегати кои што на него му е дадоа довербата. Еден од нив беше и господинот Мијалков, тоа е точно. И тој, како и сите други, кои што му е дадоа довербата, имаат право да барат од него одговорност. Затоа што тие се тие кои што него го поставиле на чело на партијата. Ако вие мене ме поставите на одредена позиција, кој има право да бара одговорност од мене? Вие или некој трет? Не може членовите на Централен комитет да се поставуваат над делегатите. Делегатите се 540 делегати, а членовите на Централен се 100 луѓе кои што тој ги поставува. Го спорува, точно е тоа дека Христијан Мицковски го спорува свикувањето на Конгресот. Меѓутоа, делегатите не може да ги оспори. Конгресот кога ќе се одржи, ние Конгресот ќе го одржиме и тој ќе помине верувам дека успешно ќе заврши тој Конгрес и на крај ќе излеземе како победници, не ние иницијаторите на Конгресот, него ќе излезат како победници членовите на партијата. Одговорност ќе има, тој ќе си замине од председателското место во ВМРО ДПМН, доколку тој има забелешки околу свикувањето на Конгресот, слободно нека води судски постапки, ќе се докажуваме на суд. Јас не се согласувам со она што тој го вели во поглед на правниот дел и затоа има надлежни органи кои што ќе одлучат дали тој тоа што го збори е така или не е така. Во секој случај во меѓувреме тој ќе биде сменет од челното место на партијата и сите оние што го гласа се тие кои што сега и ќе му ја одземат довербата кој што му ја дадоа во 2017 година, кој што објективно тој не е оправда. И едноставно мора да се оди. Тоа не е приватна фирма, па сега да се однесува на тој начин со партијата. Една од главните забелешки е токму дека 8 пратеници кои што гласаа за промена на името
беа издействувани тие гласови со помош на Мијалков, потаму и обвинувањата дека работите во интерес на актуелната владеачка коалиција. Кажете ми, каква врска има тоа со поразот на последните парламентарни избори за кои што тој е виновен? Има ли некаква допирна точка тоа? Што се случувало во минатото со поразот кој што се случи за сега за последните парламентарни избори? Поразот е негов. Негова е вината. И доблесно е да се признае поразот. Јас кога изгубив на локални избори, си го признав поразот и му честитав на мојот претходник. Чесно е да излезе пред оние кои што го гласале, ако на крај крајава смета дека не е тој виновен. Треба аргументите на водениот конгрес да ги каже. А не да се заскрива за оние кои што ги именува на Централен комитет. Тоа не е честно спрема членството. И затоа велам, неговите намери не се честни. Ако тој имаше искрени намери, прво статутот ќе го менуваше пред изборите. Зашто статутот го промени после изборите? Мислите дека имаше честни намери? 3 години беше на чело на партијата предходно. Не можеше го промени статутот. Вие го споривте статутот? Го споривме статутот, има жалба до апелационен. Донесе легитимно и е во службен весник објавен? Значи, на решението кое што го носи судот, ние поднесовме жалба до апелација, меѓутоа не се ние и покрај и согласно новиот статут и согласно претходниот статут, тие се делегатите на Вонреден конгрес. Така што статутот е оспорен од други причини, заради тоа што на голем дел од членовите на Централниот комитет, на поголемиот дел, им беше истечен мандатот. И од кога ние тоа го направивме, видовте вие сами дека како на кој начин тој ги бираше новите членови на Централен комитет. Ниту конкурс имаше објавено, ниту оглас. Ги именуваше на сама седница по негов предлог на извршниот комитет, а ние збориме за нов статут, за демократски статут. Ако е статутот демократски, треба да членовите на општинските комитети си ги бира самото членство, си ги бираат местните комитети. Затоа зборевме ние претходно за демократизација на статутот на тој начин. Членството да му дадеме поголем легитимитет. Меѓутоа, вие гледате дека на некого промената на статутот му служи само за да направи обид да си го зачува своето Добро, но тука нивниот одговор е оне што постојано и пред малку го споменавте дека новите одлуки на Централниот комитет на ВМРО-ДПМН единствено не им се допаѓаат на СДСМ и хотелската коалиција. Па жалосно е, жалосен е таа комуникација за луѓе кои што му ја дадоа да веруваат. Жалосно е наративот. Верувате на таков начин тешко дека партијата ќе се обедини и ќе оди напред. Добро, пред да ми одговорите кој е можен лидер кој што би се кандидирал на Вонредниот конгрес, но и за обвинувањата кои што ги се испорачани од ВМРО-ДПМН директно на ваша адреса, ќе погледнеме реклами, па потоа се враќаме назад во студиото. Назад сме во студиото. Кунавски, завршивме во првиот дел со она што е прашање од аспект на тоа кој има лидерски амбиции во иницијативниот одбор, кој што нели сега бара свикување на Вонреден конгрес во ВМРО-ДПМН. Ако не се лажам, во едно интервју вие рековте дека немате такви амбиции, барем за сега. За сега јас лично немам такви амбиции. И воопшто не се размислува за нов лидер во моментот, да бидам искрен. Има некој размислување за ВД председателство, во кое што би членувале повеќе авторитети во партијата, се со цел партијата да се обедини, да застане на здрави нозе, да кажам, затоа што во моментов е многу разединета. Поразединета едноставно не може ни да биде. Постојат повеќе групи кои што едноставно не се согласуваат со тоа Кристијан Мицковски да остане на чело на партијата. Меѓутоа, тоа е размислување. Ние се уште немаме став по однос на ова прашање. Тој став верувам и сум сигурен дека ќе го изнесеме и ќе го изградиме со самото објавување на Вонредниот конгрес, кога ќе го објавиме и денот кога тој ќе се одржи. Ќе кажеме и ќе го кажеме и дневниот ред на самиот Вонреден конгрес, на кој што ќе видиме дали ќе
има избор на нов претседател на самата седница, ќе има избор на нов претседател на партијата или ќе се бира веде претседателство. Така да има повеќе идеи, се размислува во насока да првенствено идејата е да се обедини членството, како што кажав, да се донесе еден нов статут, кој што ќе биде демократски, кој што ќе биде поддржан од целокупната меѓународна заедница и после тоа да се организира еден редовен конгрес на кој што членството, поголемиот број од членовите би се опфатиле и општинските комитети и местни комитети кои што ќе може да изберат лидер без да се форсира било кое име. И на тој начин ја мислам дека ако членовите го бират иниот претседател на партијата, мислам дека многу се мали шансите да се сгреши. Верувам дека тие имаат капацитет и искуство долги години да одберат правата личност која што ќе ги води во победа. Да, но вие ве погрешивте. Па видете, му дадовме шанса, може би се сгреши заради тоа што реално тој беше нов во партијата. Го избравте ли тогаш под директива, може би? Видете, раководството на партијата веруваше во него во тој момент. Ние верувавме во раководството на партијата. Тој беше близок пријател на шефот на кабинет на претседателот на партијата. Мислам дека беше и негова препорака. Јас сум сигурен, меѓутоа мислам дека беше препорака на Мартин Протогер. Верувавме во нивната проценка, му дадовме шанса, како што кажав, тој јас прв пат го запознав во 2015 година во партијата. Во 2017 стана претседател на партијата. Претходно бев 10 години претседател на градскиот комитет, ја воопшто го немам видено ниту во еден општински комитет. Така да и сите што работевме тој период од 2003 година активно што работевме во структурите на партијата, него воопшто не го познавав. Можеби на него му беше тоа на некој начин и позитивно од аспект на тоа дека не го познававме и едноставно верувавме во изборот на раководството на партијата, му дадовме шанса. Шансата не ја искористи, партијата иде во надолна линија, трпи порази, неколку порази, така да легитимно е да бараме негова одговорност. Ве прашам кој е можен лидер, бидејќи слушнавме изјави, имаше изјава Митко Јанчев кој што кажа ја превземам партијата, се вртат и други имиња од поранешни функционери, министри кои што беа во владата, заможни идни луѓе кои што би се кандидирале за претседател на тој вореден конгрес доколку велам се случи. Факт е дека амбиции има од повеќе луѓе и партијата има квалитетни луѓе кои што може да застанат на чело на партијата и да ја водат утре и да ја водат и државата. Но размислувањето сега е во насока дека првенствено треба да се обедини партијата, после тоа да се смени статутот на партијата, да се даде шанса на правите членови на оние кои што се во базата, кои што трчаат на сите избори, да се даде шанса тие да гласаат на редовен конгрес кој би се организирал после тоа и на тој конгрес да се пријават сите оние кои што имаат амбиции. На тој начин мислам дека ќе бидат задоволни прво и членовите и дека тие ќе го направат правиот избор. Ако ние сгрешиме во 2017 година, сигурен сум дека членството во толкова број нема да сгреши кој сака да ги води понатаму. Факт е и дека во моментов делувате на повеќе фронтови и изгледа тоа разединето. Можно ли е да се обединат тие фронтови заедно за да не остане се ова само на критики упатени до лидерот на партијата? Мене ме радува што 99%... Бидејќи голем дел од граѓаните смета дека ова може да заврши само на критики упатени до Мицковски. Мене ме радува што 99% од членството е на истиот став со иницијативниот одбор. Може би начинот на промена е различен. Некои се плаша дека партијата ќе се подели, сакаат едноставно тој самиот да се повлече и некјат потреси. Меѓутоа, факт е дека сите се на исто мислење дека одговорноста е негова за поразите и дека треба да се замени, дека со него партијата нема перспектива. Така да оптимистум од тој аспект дека на крај ќе се обединиме сите за доброто на партијата и дека на тој воден конгрес ќе се појават сите делегати. Ние ќе пружиме рака и на сите оние кои што се околу него. Ќе останат дел од партиските структури активни како што били претходно. Така што сум оптимиста и верувам дека ќе биде на крај ќе заврши добро за партијата. Зошто чекавте
еве третиот пораз да го има партијата, иако Мицковски не гледа пораз барем на овие последни парламентарни избори со оглед, како што вели, доколку се одземат бројот на пратеници кои што ги има БЕСА, тогаш ВМРО ДПМН е победник на овие избори, но зошто вие како иницијатива чекавте да побарате негова оставка дури по третиот пораз, а не го направивте тоа порано на претходните два? Затоа што едноставно му се даде шанса. Сепак тој беше шпицен кандидат, иако јас лично сметав и дека после председателските избори треба да се замина, затоа што видов дека во тој човек. Но тој вели сега кукавички е да заминам бидејќи членството ме сака. Тој вети дека ќе си оди доколку ги изгуби изборите. Вие видовте самите дека едноставно не држи до зборот. На него му е многу убаво на председателското столче. Има обезбедување, зима редовно плата, има приходи од државата неколку милиони евра, така да тоа е сега како негова приватна фирма. Он не води сметка воопшто за членството. Сакате дека партијата ја менаџира како приватна фирма? Па така функционира во моментот партијата, за жал. Доколку тој имаше одговорност и грижа за поразите, тој ќе си заминеш. Можеби тешко му е да се врати сега у својот кабинет на професорското столче, меѓутоа таа е реалноста. Шанса доби и треба да биде среќен со шансата која што му беше дадена во 2017 година. Не искористи таа шанса. Нас како членови ни треба човек кој што ќе не води во победа. Едноставно, затоа е таа партија створена, таа е државотворна партија, на тоа место треба да дојде човек кој што ќе води партијата во победи и кој што ќе ги креира политиките во државата. Ние искрено веруваме во капацитетите на партијата. На никој нас не ни е драго што Социјалдемократскиот сојуз ја води државата. И лично сметам дека во ВМРО ДПМН има многу потенцијал, многу поголем потенцијал него во Социјалдемократскиот сојуз за реформи во Република Македонија. И заради тоа се борам да што е можно ставиме крај на ова лошо раководење со нашата партија и да продолжиме во победа. Најмногу на Социјалдемократскиот сојуз му одговара Христијан Мицковски. Се додека е тој, тие ќе бидат начело на државата. Тој вели обратно. А тоа, верувате, не е добро за граѓаните. Не е добро затоа што гледате дека државата може многу подобро да се менаџира отколку што се менаџира сега. Добивте директни обвинувања на ваша адреса од ВМРО ДПМН, пред се од партискиот портпарол Наум Стоилковски. Вие поднесовте тужба, ако не се лажам, за Стоилковски, но факт е дека имате земјано барање за кредит, имате преддоговор склучено за купување на деловен објект. Колегите од Фокус веќе објавија дека тоа е склучен во март 2019 година, преддоговор за деловен простор од 324 квадратни метри, 1200 евра квадратен метар, кој што, ако се вкалкулира и сумата од ДДВ, ќе излезе сума од половина милион евра. Пред се, зошто ви е потребен ваков деловен простор и од каде толкова сума на пари? Прво, како што кажавте вие, обвинувањата што дојдоа од портпаролот на партијата, вистина беа за мене неочекувани. Барем јас лично како поранешен функционер, како член на партијата, не очекував дека со барање одговорност од моја страна за неуспехот на Христијан Мицковски на последните парламентарни избори, ќе дочекам еден таков, да кажам, една таква дискредитација, еден таков напад, затоа што тоа беше прикажано во една многу негативна конотација. Тој, да кажам, деловен потват, во една многу негативна конотација. Не можам лично да му се лутам на потпаролот. Добро, но и вие велите партијата се води како приватна фирма, еве сега користите. Па видете, ако јас водам една организација која што е, да кажам, доста моќна, доста голема, има структура голема, и ако ја носам во неуспех постојано, и ако не сакам да заминам таму и користам секакви трикови за да останам на тоа столче, тоа нема ли да биде нема ли така да ме перцепираат граѓаните дека ја доживувам како моја приватна фирма таа организација? Тоа е перцепција. Добро, одговорете ми од каде пари за овој деловен простор? Јас кажав дека тој деловен простор не сум го купил, дека имам поднесено само барање за кредит. Добро, и тој кредит за да се одобри треба да има покритие некакво од... Па видете, јас бев начело на општината долги години. Све што имам како
имот го имам пријавено во анкетниот лист. Така што во самата општина бев на тапет на сегашната власт. Нема кој не влезе во самата општина, од СЈО до финансиска полиција, до не знам уште кој не, до управа за приходи. Јас можам да ви кажам и да гарантирам дека функцијата ја раководев, ја водев честно, искрено во интерес на граѓаните. И сите тие проекти што ги прави во интерес на граѓаните. И за мене нема една црна дамка, ниту кривична пријава, ниту па причина да се плашам за сите оние работи кои што сега ги работам, кога веќе не сме на власт. Ако за мојот потекло на имот може секој да го провери. Јас поднесов барање за кредит, а деловниот простор, самиот деловен простор ќе биде ставен под хипотека доколку ми одобри банката кредит. Ниту кредитот до сега ми е одобрен, ниту имам купено деловен простор. За тоа обвинување имам поднесено тужба до потпаролот, иако знам дека тоа што тој го говореше е исто како да го говорил Христијан Мицковски. Тоа е практично неговиот начин на комуникација, на пресметка со неговите неистомисленици и сите оние кои што му бараат одговорност. Тој има медиуми, има луѓе кои што ги плаќа во партијата од државната сметка. Како мислите од државната сметка? Па државата му префрла повеќе милиони евра годишно. Тие средства тој ги користи за медиуми, за портали, за новинари и гледате дека ги користи во пресметка со сите оние кои што му бараат одговорност, со неговите сопартици да кажам. Добро, ова се сериозни обвинувања. Па тоа е вистина. Тоа нема тука ништо што може да се каже обвинето. Видете ги вие порталите кои што се да кажем опозицијски. Тие до вчера што практично не промовираа нас кога ги извршувавме своите функции, дојде време сега да не под наредба под палката на Христијан Мицковски да не дискредитираат. И тоа е жалосно. И тоа е едноставно тоа е погрешно и треба да прекине. Јас очекував за вакво обвинување. Зошто Куневски не се побунивте и претходно додека беше ВМРО ДПМН на власт за ваквите обвинувања дека тогаш ВМРО ДПМН ги плаќаше одредени структури и медиуми? Никогаш претходно немам видено своите членови ВМРО ДПМН да си ги обвинува. И своите функционери да кажам и оние со кои што треба да се горде. Никогаш не сум видел ако мислат поинаку од лидерот. Претходно тоа е невидено во партијата. Ја очекував вакво обвинување, искрено ви кажам, пред да направам ваков деловен потват, очекував вакво обвинување од СДСМ. Не, очекував дека може би вие ќе реагирате и порано додека беше ВМРО ДПМН на власт, ако еве сега критикувате одредени работи кои што не се добри во партијата. Ова што се случува сега, никогаш претходно не се случувало во ВМРО ДПМН. Ние имавме Затоа имавме МВР, ВМРО, затоа имавме медиуми кои што беа платени. Тоа не можете со паралело од тогаш да влечете од тоа со сега ова што се случува. Знаете зашто? Затоа што тогаш имаше луѓе кои што го зборувате малку ми наликувања. Ќе ви кажам, имаше луѓе кои што отидоа во друга партија, ВМРО Народно. Се сеќавате своевремено во 2004 година, таму 2003 година. Но тоа што отишле и што не ги критикувала партијата, не го оправдува тоа што внатре немало критики за лошите политики на партијата. Внатре секогаш сме дискутирале ние во органите на партијата како што треба. Сакам друго да кажам, и јавно кога сме биле критикувани, кога луѓе од нашата партија отишле во друга партија, направиле партија, ние и ни земаа 70.000 гласа своевремено во ВМРО Народна партија. Ние никогаш не искочивме со лични дискредитации спрема тие луѓе и остававме простор да се обединиме. И од ВМРО Народна дојде и Весна Јаневска, дојде и Спиро Ристовски и уште многу луѓе, плејада на луѓе кои што и ден денес се во партијата. И ние никогаш не се критикувавме на тој начин меѓусебно. Ова сега што се случува, ова е, веруете, невидено прво за демократскиот свет, невидено за еден академски граѓанин, за еден професор или председател на партија кој што претендира да ја води државата. Ова е само слика на Добро, пак ќе повторам дека и ние како медиуми, како новинари, како критичка јавност сакавме да слушнеме и во тој период критики од актуелните политичари кои што тогаш беа на власт да искритикуваат погрешните политики што тогаш се водеа, а реално не го верувате дека ние имавме многу сериозни дебати на извршен комитет, на централен комитет и дискутиравме за отворено за сите оние работи за кои што сметавме дека се погрешни. Дискутиравме, имавме грешки, не велам дека немавме грешки своевремено, меѓутоа имавме и многу добри работи. Така што секој што работи греши, дека бевме идеални, не бевме идеални. Меѓутоа ова сега што се случува во партијата и ова што го гледаме кај граѓаните, дека едноставно тие немаат доверба во лидерот на опозицијата. Не му даваат шанса.
Едноставно, бројот на гласови, гледате дека ВМРО ДПМН од последните парламентарни избори до сега има изгубено повеќе од 130.000 гласови. Членството од 170.000, повеќе од 170.000 имавме членови. Сега имаме, дали имаме ажурирано 40.000. Така да тоа е еден показател дека едноставно членовите не го поддржуваат председателот на партијата. Не може со 100 луѓе кои што ги бира во Централниот комитет да се одржува на функцијата. Гледате дека и самите протести што се организираат се смешни. Повеќе од 2000 луѓе на тие протести нема. Ние кога сме организирале протести од аеродром само, сме иделе повеќе од 5000 луѓе на протести. Значи со списоци? Ова се факти. Баравте ли вие списоци тогаш ева да се донесат кои да дојде притисоци се праве, али луѓето, бидејќи знаеме дека дел од тогашните протести се организира. Луѓето доаѓа со срце и со верба. Па не сите. Имавме. Јас велам за оние членови кои што се активни и кои што со срце доаѓа и кои што работеа со срце за партијата. И знам многу такви кои што денеска едноставно не доаѓаат на протести затоа што не веруваат во лидерот на партијата. Така. Одиме тука уште едно со вклучување во ВМРО ДПМН, каде што е колешката Јулијана Пешовска. Јула, доколку се слушаме, кои се последните информации? Кажавме дека веќе е избран новиот генерален секретар на партијата. Да, Ѓорѓе Сајковски од Кичево го заменува Игор Јанушев на местото генерален секретар на ВМРО ДПМН. Одлуката предмалку официјално ја соопшти портпаролата на партијата Наум Стојковски. Тој кажа дека Сајковски има богато политичко искуство, бил председател на Советот на општина Кичево, работел во неколку јавни предпријатија, како и заменика министер за локална самоуправа, а во моментов е актуелен пратеник во собранието. Тука предлагам да ја слушнеме изјавата на Стулковски. Вечерва Централниот комитет на ВМРО ДПМН едногласно го избра Ѓорѓе Сајковски за нов генерален секретар на ВМРО ДПМН по предлог на председателот професор доктор Христијан Мицковски. Ѓорѓе Сајковски е актуелен пратеник во собранието на Република Македонија. Ѓорѓе Сајковски е долгогодишен член и вршител на повеќе партиски општествени и партиски функции во ВМРО ДПМН и во државата. Меѓу другото, можам да истакнам дека бил и заменик министер за локална самоуправа, доаѓа од Кичево, се работи за доктор по историски науки на Филозофскиот факултет. Членовите на ВМРО ДПМН на Централниот комитет му искажа поддршка на Сајковски, како што реков, едногласно е избран со тоа што веруваат во неговите способности дека ќе даде еден нов елан во работењето на ВМРО ДПМН, во спротивставувањето на овие политики водени од мафијата на власти и дека ќе допринесе до конечно доаѓање на власт. Изборот на Сајковски го објави на Фејсбук и лидерот на партијата Христијан Мицковски. Тој напиша: Сајко, нека е со успех позицијата, не чека многу работа и заедничка битка, се до конечна победа над мафијата. Со изборот на извршниот на генералниот секретар на ВМРО ДПМН се заокружуваат процесот на кадровски промени во партијата. Претходно, како што веќе претходно кажав, беа избрани и нови членови на извршниот комитет, а наредната седница на извршниот комитет ќе биде да се изберат и нови председатели на Унијата на жени и на ветерани. Наташа, за сега тоа е се од председиштето на ВМРО ДПМН. Јуле, ти благодарам за ова вклучување. Куневски ева најавува победа на следни избори лидерот на ВМРО ДПМН. Тука се изборите во Штип ги прокоментиравме, но кои се вашите прогнози за овие избори? Па јас кажав се дека е тој начело на партијата, многу тешко партијата ќе може да победи. Ние ќе чекаме, како што кажав, и овие локални избори да завршат во Штип и Пласница. Не сакаме да бидеме алиби за евентуален неуспех. Да се надеваме на победа. Искрено, јас сакам овата партија да победи. Меѓутоа, шансите со Христијан Мицковски се многу мали. И доколку победи ќе барате негова оставка? Па процедурата за негова оставка е почната и мислам таа не може да се стопира. Што е она што вие како иницијативен одбор кој што бара во уреден конгрес и еве најавувате веде председателство го нудите и што би било поразлично од она што сега е движење на партијата? Прво, ние не сме политичка партија друга, ние сме дел од ВМРО ДПМН и целта на иницијативниот одбор е во одреден конгрес да се одржи.
и не би сакал да навлегувам се во политиките, сепак за креирање на политика ќе имате можност да го прашате новото раководство кое што ќе дое начело на партијата. Мене она што лично не ми се допаѓа е за немањето никаков сенс, немањето на никаква соработка со власта за клучните прашања на државата. Сепак мора да постои комуникација помеѓу опозицијата и власта за клучните прашања. И кога се решава одредено прашање, мора да има соработа, одговорноста е голема на власта, најголема е на власта, меѓутоа одговорност има и опозицијата. Наративот не ми се допаѓа, искрено, мислам на едно многу ниско ниво е, тоа е показател на моралниот кредибилитет на председателот на нашата партија. Морам да кажам. Тоа мафијаши, јаничари, слуги, тоа мислам дека не доликува на сериозна партија која што утре треба да бара поддршката од страна на граѓаните. Мислам, ние сме сепак респектабилна партија со голем број на интелектуалци во таа партија. Не е само да си има човек, да има диплома и титула дека е професор, сепак треба тој така да се однесува. Однесувањето спрема другите луѓе е најважното нешто на секој поединец, така да мислам дека односот на председателот на партијата го кажува спротивното од она што да кажам сака да тој да се презентира во јавност. Како пранешен градоначалник на аеродром, што она што сметате дека погрешивте за да ги изгубите изборите? И што е она што сега сметате дека може би се води како погрешна политика на локално ниво? Тука се и обвинувањата кои што доаѓаат повторно, ја споменам ВМРО ДПМН, што велат дека токму поради вашите бизнис интереси тежите 4000 гласа, како беше помалку на изборите. Добро, тоа мислам дека тој аргумент не можам да го земам како сериозен, сепак мислам дека е малициозен. И ако е така, тогаш имаме членови таму на извршен комитет што изгубија со многу поголема разлика од мене, кои што се дел од сега од раководството. И мислам дека мојот пораз беше пораз на политиките на тогашната моја партија, да кажам. Ние бевме тогаш како градоначалници на колатерална штета, според мене, пак ќе кажам, не дека ние немавме грешки и дека не грешевме во нашето работење, меѓутоа мислам дека тогаш се казни раководството на партијата од страна на граѓаните. Мислам дека една од причините беше и она што се случуваше на 27 април. Луѓето едноставно не сакаат во Македонија тензии, не сакаат проблеми и мислам дека сите тие работи кои што се случува, притисоци, валкана кампања, која што бевме обвинувани за се што допре до граѓаните, поверува во дело тие, да кажам, невистини кои што се пласираат. Тогаш мислам ја попрљава кампања во мојот живот немам видено од кампањата од тој период што се случуваше. Единствено сега гледам дека му парира само со дискредитација нашиот председател на партијата на тој период. Мислам дека се е надграден и проширен од негова страна. Не може да зборувате за невистини, ако пак ја споменам, немаме толку време, судски процеси, осудени има. Зборам за локалната самоуправа. Имаше многу навистина, многу имаше шпекулации, невистини преку Facebook, преку медиумите, се водеше на специјална, да кажам, кампања за дискредитација, која што кажав, нашиот председател сега ја надгради, ја прошири, ја усоврши на некој начин. И резултатот беше тој што беше, во 90% можам да кажам од општините, ние како политичка партија ги изгубивме. Иако според мен имаше доста квалитетни градоначалници, во тој период луѓе што работеа посветено, одговорно и мислам дека беа колатерална штета на политиките кои што се водеа од централно ниво тогаш и казната која што нашата политичка партија ја доби од страна на граѓаните таа година. Во однос на сегашното работење на локална самоуправа и зашто не критикуваме, мислам дека неблагодарно е јас кој што бев, да кажам, дел од таа кампања, ги спротивставувавме ставовите во време на кампањата со сегашниот актуелен градоначалник. Мислам дека неблагодарно е јас сега да сум тој што критикува. Искрено да ви кажам. Мислам дека јас изгубив тие избори и оставам шанса сега на граѓаните да направат разлика, паралела, да видат и тие нека критикуваат.
Јас мислам дека е неблагодарно да критикувам. Затоа што јас све што имав, го кажав во кампањата, го презентирав пред граѓаните, тие се тие кои што треба сега да судат дали тоа ја што го говорев тогаш е така или е така тоа тој што го говореше сегашниот градоначалник. И не мислам дека не е правилно јас сега да мудрувам и да критикувам. Сепак граѓаните се најголемите критичари и коректори на работењето на актуелните функционери. Куневски, ви благодарам за вечерашното гостување во Топ тема. Ви благодарам на поканата да бидам дел од вашата емисија. Вам ви благодарам за вниманието. Останете и понатаму со нашата програма.